Вкупно 224,3 милиони евра се исплатени досега од 250 милиони предвидени од унгарскиот кредит, извести денеска преку соопштение Министерството за финансии. Последната нова транша изнесува 6,9 милиони евра, со што преостануваат уште 25 милиони за во следниот период за компаниите. Од Развојната банка преку која се префрлаат парите од кредитот, за Телма велат дека очекуваат до април да бидат префрлени сите пари потребни за развој на стопанството. Ова е десетата транша за која сѐ уште нема податоци колку компании ќе ја искористат, но од банката велат дека сега веќе трансферите се забавени, бидејќи големите банки ги искористиле можностите за кредитирање на компаниите. Со претходните две транши исплатени пред Нова година, банката финансирала 45 одобрени проекти на домашни компании. Средствата од оваа транша се наменети за проекти на две микро, 24 мали, шест средни и 13 големи компании. За инвестиции во градежна опрема наменети се 10,9 милиони евра, за инвестиции во обновливи извори на енергија 3,1 милиони евра, додека за инвестиции во транспортни средства 177 илјади евра. Од оваа транша најголем дел од средствата се наменети за 23 проекти на компаниите со претежно производствена дејност. Кои точно фирми земале кредит од државата и за какви проекти, засега сѐ уште е тајна. Условите за земање кредит за фирмите се со 1,95% камата, грејс период од 3 години и рок на отплата до 15 години. Тие за проектот кој ќе го финансираат од кредитот мора да имаат сопствено учество од 20%. Кредитите за компаниите се дел од милијардата евра заем кој Македонија го доби од Унгарија.